Воведувањето на уставната жалба, со која граѓаните за повредените човекови права и слободи ќе се жалат во Уставниот суд, пред да тропнаат на вратите во Европскиот суд за човекови права, ќе биде ефикасен механизам, смета Костадин Богданов, адвокат на Република Македонија во судот во Страсбур, кој за воведувањето на овој инструмент говореше и пред неколку години. Советот на Европа им препорачува на сите земји членки дека се должни да ги решат прво дома проблемите пред да се обратат во Страсбур, објаснува Богданов. Нашите уставни решенија и правата за гарантирани со уставот се на рамниште на конвенцијата, така да сметам дека Уставниот суд, од кого ќе се воведе уставната тужба, дека ќе се генерира своја пракса, која што ќе биде нормално идентична со онаа на судот за човекови права. И со самото тоа, значи, ќе се намалат бројот на предмети и граѓаните многу побргу би дошле, да кажем, условно до правдата, отколку да чекаат неколку години пред судот во Страсбур. Доколку и Уставниот суд погреши, последниот збор ќе го има судот во Страсбур и тие одлуки мора да се спроведат затоа што Македонија ја има ратификувано конвенцијата и прифатено како меѓународна обврска, објаснува Богданов. Последна која го вовела овој механизам е Турција. Од регионот повеќето земји имаат уставната тужба: Словенија, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина, објаснува Богданов. Тој очекува дека годишно судот ќе има во работа околу 40 на предмети. Ова го заклучува врз основа на паралела со предметите што македонските граѓани ги доставуваат во судот во Страсбур. Од околу 500 апликации, само 12% се основани, а другите се отфрлаат. Но и од овие 50 предмети, повеќе од половина се однесуваат на судење во разумен рок, за што и понатаму ќе одлучува Врховниот суд, вели Богданов. Нормално ќе се предвидат филтри, како што постојат филтри во Европскиот суд за човекови права за отфрлање на очигледно неоснованите предмети или предмети кои што не ги запазиле другите формалности. Така да, ако ги аплицирам истите бројки од Страсбур, произлегува дека нашиот Уставен суд на годишно ниво би имал 30 до 40 предмети за решавање, што мислам дека како бројка не е невозможно да ги совладаат и да ги образложат. Според Богданов, додека судот во Страсбур не ја прогласи уставната жалба како ефикасен правен лек, граѓаните ќе можат директно да поднесуваат жалби во Страсбур, а потоа ќе стане задолжителен правен лек и не ќе може да се заобиколи.